Со низок прелет над Скопје, два авиона на американското воено воздухопловство, придружени од четири грчки ловци, и посакаа добре дојде на Северна Македонија во НАТО. Американските авиони полетале од Јужна Дакота за да партиципираат во денешниот прелет, чин кој според претставници на САД е знак за поддршката на Вашингтон на земјава. Денешниот прелет е израз на нашата трајна поддршка за Северна Македонија, како и гест преку кој ви посакуваме добре дојде како 30-та членка на НАТО. Во изминатите неколку недели фокусот беше на справувањето со COVID-19, но тоа не треба да го замагли фактот дека годинава се случија историски настани за земјата. Влезот во НАТО и добивањето зелено светло за почеток на пристапните преговори со Европската Унија. Овој прелет што денеска го видовме е реафирмација на посветеноста на САД кон алијансата и особено кон најновата членка. Сакам да се заблагодарам на оваа акција на Соединетите Американски Држави, кои што на дело и со видлив гест ни посакаа добре дојде во алијансата и да порачам дека се подготвивме, знаевме што сакаме и денеска можеме да учествуваме во ваква операција, бидејќи навистина сме дел од НАТО алијансата. На 30 март земјава стана 30-та членка на алијансата и со тоа е опфатена со програмата за воздушно патролирање за заштита на небото на НАТО државите. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски.